Дечки, нешто предобро ми се деси, влегов, онака, у Steal a Brainrot играв лайв ивент, влегов внатре, гледајте сега. Значи, чекајте само да ми се лоадира. Значи, сега се џојнувам и нешто предобро се деси. Влегов у Steal a Brainrot. Мислам, го играв ивентот секако. Го гледате тој тука после Мијау, дека има еден таков вампир. Е, тука Трипи Тропи ми требаше за Рибрт. Гледате? Добро. И сега ќе идам горе. Тука прем добри брейнроти. Овие онака се, не се толку јаки, но сега кога ќе дојдеме горе, сега кога ќе дојдеме горе, чекајте само да земам пари, онака, флекс. Не знам зашто го правев тоа. Стварно, добро, се качувам горе, се качувам горе. Еве ги Лос Тортугинис, ги имам, 9 милиона, Лос Џопситос, 9 милиона, Ла Гранде Комбинационе, 10 милиона и секунд, секунд. Добар брейнрот, ова е предобар. Мачиста чиклетера, нешто така беше. Не се сеќавам, пошто преска го снимав ова, се само онака го коментирам видеото. О, да, се ова, е тука, Blood Moon event кога почнав, главно ќе ада Blood Moon цело време. Ова, и гледајте, тука имав мала шанса да добијам. Чекај, чекај, врти. Добро. Ете, и сега тука ќе зумирам. Да видите, 6%, 6% беше, 6% беше. Од овие брейнротс. А имав лак. Тука 10% ида. И еве го, го добив, го добив едвај. Подобар од Лос Мобилис и еве ја сликата. Дали ви се допадна видеото?